Настирот во село Рајчица посветен на Свети Ѓорги Победоносец, кој уште го нарекуваат и дворецот на Свети Ѓорги, е метох на Бигорскиот манастир. Манастирската црква датира од 1835 година, но е изградена врз темели на црква од 16-тиот век, комплетно зографисана од двајца познати зографи, Данијел и Михаил Зограф и нивниот ученик Дичо Зограф. Кога Бог сака прави чуда, така и доаѓањето на моштите на Свети Ѓорги е чудо. Моштата, парче од ланката на Свети Ѓорги, е сместена во рака изработена од сребро, а во предниот дел украсена со циркони и рубини. Инаку моштите потекнуваат од крајот на третиот и почетокот на четвртиот век, кога се упокоил Свети Ѓорги. Се чувале на Светагона. Слава на манастирот е Ѓурѓовден, а како втора слава се слави Крстовден, затоа што по Божја промисла отец Партени токму на тој ден го благословил возобновувањето. Кога ќе застанете на скалите од манастирот, пред вас е прекрасниот видик на Дебарското езеро. Монахињите својата длабока понизност кон Бога ја чувствуваат како бескрајна љубов, а за себе ќе речат дека се само алатка преку која се исполнува Божјата промисла. Не можев да останам рамнодушен пред убавината, раскошот и отменоста на митрите, неизоставниот дел на архиерејската одежда. Убавината на митрите е токму она по што овој манастир ќе стане познат во православниот свет. За само неполни 10 години откако манастирот добил послушание и благослов за изработка на митрите, монахињите ќе изработат над 270 уникатни митри не само за македонските епископи, туку доверба ќе добијат и од епископите од Балканот, од Русија, од Америка, од Вселенскиот патриарх. Се везе со срма и со златни жици, а потоа се украсува со циркони, со кристали и со бисери. Тоа е уметност, излеана од молитвите на нивните срца. Ова моја чудесна земја.